Трошоците за електрична енергија што општина Виница ќе ги плаќа во наредниот едногодишен период ќе изнесуваат над 5,3 милиони денари во бруто износ, што е за над 60% повеќе во споредба со претходната година. По комплетирањето на постапката за јавна набавка на последниот пазар на електрична енергија, склучен е договор со важност до почетокот на август идната година. Во вкупната вредност на договорот, освен трошоците за набавка, пресметани се и придружните услуги, сите други трошоци и попусти, при што понудената маржа од страна на носителот на набавката, односно од снабдувачот, изнесува 11,44% за киловат час потрошена електрична енергија. Трошоците за балансирање на потрошувачката ќе ги покрива снабдувачот, а договорот не ја обврзува нашата локална самоуправа да ја изврши целата договорена количина, што значи ќе се плати само она што реално ќе биде потрошено. Информираат од општина Виница. Во списокот на електрични броила за кои потрошената струја ќе се плаќа од општинскиот буџет, влегуваат објектите на локалната самоуправа, на средното и основните училишта во Виница, Блатец и Драгобраште, на градинката, како и на јавното комунално претпријатие Солидарност.